Господине Димитров, спомнувате балкански војни, како Македонија да беше учесник во тие балкански војни и да се бореше на страната против Грција, па сега ќе седнеме и ќе се помириме. Не заборавајте дека балканските војни се случуваа заради делење на Македонија. Дека тука на овие простори најголемите страдања се случија. И немојте да не израмнувате. Второ, пак, кога ве слушам, како да сте функционер на Грција. Не ги правдајте Грција, дали му било тешко или не било тешко да си го потпишат овој договор, ич не ме гајле. Јас го кажувам, не го почитувавте мислењето на народот во Република Македонија, кој што беше јасно изразена на референдумот. Тоа е ваша обврска како функционер, избран од македонскиот парламент, да ги штитите интересите на Република Македонија, законите на Република Македонија, процедурите во Република Македонија. Тоа ви е ваша должност. За тоа дадовте. Да, вака. Вака, арно велите. Какви процедури, какви закони. Таман. Канеска Ванчева Снежана, реплика.